Ветува ја спортска сала во Долно Ризари се сеќавам. Така беше колегата Петковски, може да ме подсети, тој во спотовите во 2021 ги навестуваше сите тие објекти. Навестуваше спортски градишта и во Буковски ливади, и во останатите делови руралните средини. Особено за салата се сеќавам за во Долно Ризари, ама никако да видам кај ќе биде, барем да на околче во спортот да видиме кај ќе биде во сите рурални средини. Или било кој објект спортски, нов во градот. Општина Битола не вложи нити еден денар и во ова 2023 година во капитален објект во спортот. Во ништо. И тоа е едно големо срамота за нас како општина, да потрошиме 1.200.000 евра, од кои 90% ни ојде во професионален спорт. Па се карепме, се тегнефме, па зборавме преку телевизии, па не повикуваше градоначалникот. Еве, ние сме тука во спортска сала, ма ги нема овие други од СДСМ, од Левица, поинаку, станати, само од ВМРО се загрижени, како ќе се случва работата околу спортска сала, ги сменаја плочките во вецињата, каква е капитална инвестиција, тоа неверојатно. Свести сме дека сериозни финансиски средства се издвојуваат од Општина Битола и можам да кажам дека Општина Битола издвојува најголем дел од буџетот, односно најмногу финансиски средства од сите општини за спорт и сите сме сложни дека тие средства треба постепено се намалуваат. Однос на таа точка немаме дилема. Јас ке се осврнам на Планинарскиот дом Копанки. Планинарскиот дом Копанки во првичните разговори кои што ги имавме и вие ни кажувавте дека ќе чини 50, 60, 100.000 евра, куќарка ќе се направи, дека има проект, само треба да се одделат финансиските средства. Отделивме 3,8 милиони денари за реновирање на Планинарскиот дом Копанки. Немаше проект. Се изработи проектот кога стигнавме до сума од во висина од речиси 500.000 евра, чини реконструкцијата на Планинарскиот дом Копанки. Има изработен проект, ревизија, дозвола се, реконструкцијата на Планинарскиот дом Копанки почитува најавност, ке чини близу 500.000 евра. Ние како општина треба да изнајдеме финансиски средства и можност истиот да биде реконструиран, без разлика кој проект кој го предложува. Планинарскиот дом Копанки треба да биде приоритет и да биде изграден. Затоа сме сложни и тука кога се внесуваше во програмата, заедно сите советници тука од ВМРО ДПМН и од коалицијата кажувавме да дека треба да се направи тоа. Се случи договор, добивме материјал од страна на ПСК Пелистер, како се трошат финансиските средства. Секој еден денар кој што е потрошен е приложен во финансискиот извештај кој што е подготвен од страна на ПСК Пелистер. Ова можам да кажам дека е единственото здружение кој што има доставено ваков извештај до нас со изводи плаќање се што е платено. И така треба да биде за сите здружение и за сите кои што добиваат финансиски средства од општината. Точно и колешката Илиевска што кажа, и јас се сложувам 1 милион денари во буџетот на општина Битола за 2024 година се премалку за да видиме некаква напредна фаза. 1 милион денари се премалку финансиски средства за Копанки.